Ако сакате да знаете колко ви открива броят на куйката или станот во кој живеете, погледнете во нашиот нумеролошки хороскоп. Вела дека изборот на станот, односно куйката, не е случајност. Подсвесно ги избираме нашите домови со причина. Нумерологијата на куќниот број ја открива енергијата која не одржува и не учи на лекциите кои ни требаат. Еве како се пресметува нумерологијата на куќата или станот. Ако бројот на куќата е едноцифрен, тоа е тоа, но ако е двоцифрен, цифрите се собираат додека не се добие едноцифрен број. Ако живеете во зграда, принципот е ист, само што овде го имате и бројот на станот, кој е доминантен и е поважен, а бројот на зградата е во втор план. Например, Ленинова 29, каде бројот 2 плюс 9 е 11, па 1 плюс 7 е 2, што е вашиот број. Ако живеете во зграда на улица Ленинова 29, но во стан број 12, тогаш бројот на зградата 2 е секундарен, а доминантен е бројот 12 или бројот на станот, па 1 плюс 2 е еднакво на 3. Ако сте добиле број 1, тоа е почеток на независноста и силна индивидуалност. Наш предлог е да работите на добри односи со сите околу вас. Бројот 2 представува брак, сериозна врска, великодушност, сочувство и дипломатски односи. Наш предлог е да го послушате внатрешниот глас и да се вклучите со оние околу вас, а не само со домашните. Ако бројот е 3, тоа значи отвореност, оптимизам, прогрес и богат социјален живот. Наш предлог е да останете цврсто на земја и да се фокусирате на себе, но да не ги заборавите и останатите. Бројот 4 представува стабилност, заштита, помагање на други, реалност и задоволство од работа. Наш предлог е да одвоите доволно време за забава. Петката е број на промена, слобода, авантуризам, возбуда, патување и романса. Наш предлог е да одвоите доволно време кога донесувате некои одлуки и да бидете упорни во остварување на целот. Шестката представува баланс, хармонија, семејство и креативност. Наш предлог е да најдете баланс меѓу давањето и примањето. Бројот 7 означува смиреност, внатрешна мудрост, соништа, визија и чувство дека никој не ве разбира. Наш предлог е да искористите вашата креативност и да најдете луѓе со слични ставови. Осмицата означува целина, јавно признание, внатрешен мир, лидерство и моќ. Наш предлог е повеќе да се искажувате, да учите од грешките и да мислите и на другите. Деветката е број кој представува хуманост, мудрост, великодушност и среќа. А наш предлог е на животот околу вас да гледате многу реално.